Почитувани гледачи, вечерва тука во нашата долгоочекувана емисија ги имаме двајцата наши многу познати на долго и на широко бизнисмени во Швајцарска и во Мала Азија со бело робје, такозвани црнкини. Тука е, ево вака, овој е нашиот прочуен Џафер, а веднаш до него, од неговата лева, а од мојата десна страна, што би се рекло, неговиот придружник Фатмир. Добре дојдовте. Добро најдов. Добро, да. За многу години. За многу години, да. Дела години, да. Како вие го поминувате едно ваш ден? Абе. Еве да започниме со вас, господине. Кој? Ја? Не ти, бре, ова други. Телефони беше куплен бар. Јас ден дени, дено поминем, станем сабајле ујутро 9, палим кола и одим, ке те пукам сред емисија, бре, море, хеј, ај, вон. Ајде. Ве молам без вулгарности, ова го гледаат и мали деца. Ама тој мене правеше, а него те задева. И ја станував сабајле во 9 сато. И како што станував сабајле во 9, одма паднав в кревет. Не можев да го достанам, многу ми се спиело, не можев да станам. Тој дојде да го расуни мене, али ја не чеше да станам, не знам зошто, многу ми се спиеше. Што да го станите, беше легнато. Пред доста, море, а требаше да Оп, се извинуваме, еве имаме гледач во емисијата во клучен момент. Ајде. Ало? Ало! Добар ден, повелете, во емисија сте. Добра вечер! Се јавувам од село Пашираровци, Прилепско. Ете, добар ден, имаме и гледачи од Прилепско, повелете. Кое е вашето прашање? Сака да го праша гледач, овај де, гостино вашио. Џафер се викаше, или како се викаш, Трафер? Џафер. Да, да, Џафер се викаш. Повелете. Сака да го праша, имаме на ќерка, нема жена. Ја, одма ќе купе, а? Колку пари ќе дајте да ја омажа, сака порече? 500 евра. 650. 700. Абе, ја ќе дам 758. 750. Еве, овде имаме јавно надавање. Нека купе тој, а не. Ја ќе купам ти сак. Готово, продадена, господинот Фатмир ја купе. Леле, фала, деца, готово! Ја купе, ја купе. Знаете како нижи тутун, абе, ко машина е, не е рамна. Садиш тутун, море. Ај, како не го сади, бе, па сум го купил за марихуана, кој ќе ми го копа таму? Ето, благодариме, госпожо, на наше и на ваше задоволство, обете страни се задоволени. Да продолжиме со разговорот. Нека го остави бројот во режија да можам да го јавим. Да, да, подоцна во режија да оставите бројот и вашиот адресар. Благодариме. Значи, како што веќе напомнавме во почетокот на емисијата, вие работите со бело робје. Бело, црно, Од каде ги набавувате артиклите? Ај, ги има и Од Бит пазар. Не бе, абе, да му го кажем за фабриката што го правиме. Од Косово, мердеш ту би ме баре, бе, форем, бе, дајем, бе, Приштина. Абе, во Приштина го имаме една фабрика тука, има, знаеш, она. Купиме, бе, оружје, бе, го сакаш црни, го сакаш жолти, како и сакаш, ти го прави за 9 месеци, ќе си го земиш и работена мртва. Како Црна Гора. Тоа е 5 минути ту. 5 минути, да. Тра, пра, тра, им купиш да ти, да, бело и црно робје, зависи, имаме вработено ние ова. И црнки, и црнки, се има, све, да. Ти да не го сакаш нешто да ти го Тоа да се меша. Ако сакаш, можеш и чоколада. Благодарам, благодарам. Многу Многу сте љубезни. 180, да. До сега сум немал вакви гости во емисија, баш се гордеам со вас. А Рачиновче не гледа? Да, да, ова се гледа во диаспората на загаде. А, брат ми во Швајцарија ќе ме гледа. А во Германија другиот обрат ќе не гледа и тој. Е, тоа е. И уште едно прашање. Чути бе. Броча Фатмири, Пуш бе. Вижден фесели вон биш Белгија, бе, може. Е, бе, што прашање бе, чут бе. Уште едно прашање за крај, ќе ве молам. На кој пазар се раширувате, како ги најдувате вашите клиенти? На пазар 3 бе. Ево малце и хумор за крај. Го кажува тој. Пазар 3 го пише зборот и излегува два. На купи-продај дали сте активирани? Ние сме на во рента, мона. Ве молам, господине, да го повторите баш прашање. Дали на купи-продај www.com сте активирани? Не бе. Не бе. Не. Не? Не, не сме го пуштиле ние тоа. Ни во Швајцарска кај брат ми го имаме активирано тоа, не знам, тој го пушта. Не се ние на купи-продај. Што мене да питува, бе, море? За бело и црно робје не треба, бе, море, купи-продај. То треба одиш. Дај земај, дај земај, дај земај, нема купи. Нема купи-продај. Аха. Сакаш да ти го дадам бе 150 евра, ајде. 150 евра. Момент, само да одјавам емисија, ќе продолжиме ние рака. Ако не викнеш, пак ќе го дојдем овде со калашников. Ќе ти го пукам бе во Почитувани гледачи, еве, само што завршивме со разговорот со нашите почитувани гости вечерва. Се гледаме наредната емисија, наредниот четврток во 7, бидејќи наредниот четврток е нашиот државен празник, Денот на албанската азбука, нема да се работи, па бидејќи затоа ја преместуваме емисијата во среда. Значи, не се гледам. Значи, емисијата нема да биде наредниот четврток, ќе биде следната среда. Се гледаме во истото време со истото наш драгоцен водител, јас, Фејсел Бешкари, и мојата драга и ценета режија од режијата. Благодарам, се гледаме. Поздрав, честитки до сите, еве, че испраќаме полјупци, бакнежи, све.